Почитувани гледачи, во посета на Република Македонија е делегација на владата на Република Словенија, предводена од претседателот на владата, господинот Миро Церар. Како што беше кажано, после средбата на премиерите Церар и Заев, Словенија останува силен поддржувач на евроатлантските интеграции на Македонија. А Македонија и некогашниот сосед од заедничката држава секогаш имале заеднички прашања, заеднички интереси, па и несогласувања. Телевизија 24 доби ексклузивно интервју со претседателот на словенечката влада, господинот Миро Церар. Господине Церар, добро дојдовте во Македонија и да ве прашам, трговската размена помеѓу Македонија и Словенија, според последните податоци, изнесува нешто околу 300 милиони долари. Кажете ми, постои ли начин оваа трговска размена да се унапреди, трговските односи да станат посилни и како би можело да се направи тоа? Најпре лепо поздрав вам и гледалцам. Зело сум весел да имамо тако одлично пријателски односи меѓу Македонија и Словенија, кај ти прав ти добри политични односи отпираја врата туди на господарском подрочу. И нарез е, имамо добро благовно менјаво, мало манко 300 милионов, ki pa se lahko tudi po moji oceni še bistveno poveča, kajti vidimo še številne potencijale, da nimamo na področju energetike, na področju ekologije, tudi prehrambenih proizvodov, kmetijstva, jeklarske industrije, kovinsko-predelovalne industrije in predvsem tudi turizma, pa tudi druge priložnosti so, da nimamo naš minister za gospodarski razvoj stalno poudarja, da bi lahko Slovenija pomagala pri razvoju termalnih voda, term v Makedoniji, pa tudi na drugih področjih. Veseli me pa seveda to, da se tudi v Sloveniji vedno bolj odpirajo vrata za makedonske podjetja, makedonske investitorje, kajti kar za 20% se je povečala ta, bi rekel, uvoz iz Makedonije v Slovenijo. In to kaže, da imamo nek zdrav odnos tudi na gospodarskem področju in današnje srečanje, bi rekel, tako na ravni vlad, ko sva s premijerjem Zajevom, torej kolegom Zoranom, bi rekel, podprla to sodelovanje in seveda potem gospodarstveniki, ki se danes srečujejo, vse to omogoča, da se bo, prepričan sem, blagovna menjava, pa tudi sicer sodelovanje med Slovenijo in Makedonijo na gospodarskem področju še ukrepilo. Постои една перцепција дека балканскиот пазар е главен пазар за словеничките производи, дека Словенија најмногу извезува во земјите од поранешна Југославија или Западниот Балкан. Прво да ве прашам, дали е навистина така? Во ресници највеќе Словенија извози во Немчија и во соседни држави како е Австрија, туди потем Италија, Хрвашка, вендар па седа велико скупно извози во држави Западнега Балкана. To je za nas še vedno zelo, zelo pomemben trg, ki si ga želimo širiti skupaj z vami. Namreč ni dobro, da je manjša država, kot je Slovenija, vezana samo na nek trg. Slovenija mora imeti trg zelo širok na vse smeri, torej disperzirano. In zato si zelo prizadevamo, da imamo dobre gospodarske odnose tudi za Makedonijo, pa tudi Srbijo, Črnogora in drugimi državami Zahodnega Balkana, seveda tudi članicami Evropske unije. Pri tem pa bi dodal, da je prav tukaj, da nimo v Makedoniji, za nas to tudi nekoliko čustveno obarvano sodelovanje, kajti smo dve prijateljski državi že dolgo nazaj in seveda tu gre za iskreno prijateljstvo, tudi na medčloveški ravni, na različnih nivojih in zato je to gospodarsko sodelovanje nadgradnje nekega drugega kvalitetnega odnosa in zato se mi zdi še bolj pomembno, da te odnose z Makedonijo in nekaterimi drugimi državami, tudi iz bivše skupne države, ohranjamo in spodbujamo ta gospodarski razvoj. In tudi, a veste, ko bo nekod spet prišla recesija ali kriza, bo zelo pomembno, tako za Makedonijo kot Slovenijo, da imate različna tržišča, da če na enem nastopi zastoj, lahko na drugem naprej razvijaš izvoz oziroma imaš neko investicijsko politiko in sodelovanje. Да, во Словенија имате едно барање од Европската Унија за продажба на НЛБ банката. НЛБ банката е силно присутна и тука во Македонија, е една од најголемите банки. Можете ли да ни кажете во што е всушност проблемот во тоа, зошто Европската Унија бара да се продаде и дали евентуално таа продажба, приватизација на НЛБ банката би се одразила и на работењето на НЛБ банката тука во Македонија? Prejšnja vlada, torej v času, ko je bila Slovenija še v zelo hudi finančni krizi, je morala
dokapitalizirati seveda NLB, Novo Ljubljansko banko. In seveda takrat je to storila pod pogojem, ki ga je postavila Evropska unija, da se bo ta banka v zameno za ta dobljeni kapital privatizirala postopno. In seveda, ko sem jaz prevzel vodenje vlade, sem moral to zavezo spoštovati in jo še zdaj spoštujem, tako da Slovenija je na poti privatizacije tudi Nove Ljubljanske banke, pri čemer pa so tu nastopili določeni riziki zaradi nekorektne politike sosednje države Hrvaške v zvezi s prenesenimi deviznimi vlogami, s katerimi se je pojavil nek riziko za naše davkoplačevalce v primeru te prodaje. Zato smo, bi rekel, se začeli z Evropsko unijo pogajati da, na ta način, da bi to prodajo dosegli tako, da bi zmanjšali te rizike in seveda prodali banko po ugodni ceni. Banka bo še vedno tudi po prodaji ostala v 25% v slovenski lasti, predvsem pa, in to je pomembno, je naš velik interes, da ta banka ostane pomembna sistemska banka in seveda še vedno uspešna tudi s svojimi podružnicami na Balkanu. Tako da vlada zelo podpira tudi delovanje, dobro delovanje podružnic NLB v Makedoniji in v drugih deželah Zahodnega Balkana in zato je naš interes, da tudi v Makedoniji ta banka dobro deluje. Tako da sem prepričan, da bo Nova Ljubljanska banka tudi v prihodnje uspešen dejavnik na vašem trgu. V Sloveniji pa se bo, upam, ta prodaja NLB privatizacija pravzaprav izvedla na nek korekten način, tako da davkoplačevalci ne bodo oškodovani zaradi nekorektnega ravnanja sosednje države. Вие, како што вие и сами откажавте, Словенија ќе биде силен поддржувач за евроатланските интеграции на Македонија, но тука во Македонија, веројатно и во другите држави, имаме една дебата помеѓу оние кои се за и против Европската унија. Оние кои се против велат дека и државите што влегле во Европската унија од Источна Европа, дека не напредувале многу, дека не виделе многу економски бенефит од Европската унија. Прво сакам да ве прашам дали е навистина така, кој е словеничкото искуство? Jaz mislim, da to je nek pogled, ki izuzeti širšega konteksta. Vse države, ki smo se pridružili Evropski uniji, smo napredovali. Seveda pa ta napredek v primerjavi z starimi članicami in velikimi članicami, kot so Nemčija, Francija, države Benelux in tako naprej, še ni takšen, kot bi si ga želeli. Seveda pa smo imeli nižjo štartno osnovo in moramo priznati, da nekatere članice, kot denimo Romunija, Bolgarija, ki so se pridružile kasneje, so imeli to osnovo še na nižji ravni. In seveda zdaj, ko se primerjajo članice znotraj Evropske unije, so med njimi dejansko precejšne razlike, od Grčije do Švedske, od Francije do Romunije. Pa vendar, kadarkoli sedim skupaj z voditelji držav članic Evropske unije, vidim, da vsi razumemo, da je naš skupni, vitalni interes, da ohranimo Evropsko unijo, torej tudi po Brexitu, vidimo, da Združeno kraljestvo se bo pač izločilo iz tega, kajti vidimo, da še vedno Evropska unija prinaša več koristi kot česa drugega. Predvsem je pomemben ta skupni trg. Pomembno je to, da je to odprto področje s štirimi svoboščinami. Namreč navadili smo se že, da je tukaj prost pretok blaga, prost blagov storitev. Slovenija tudi v, seveda, kot veste, evro območju in v šengenskem območju. In od tega lahko rečem, imamo več koristi kot slabih strani. Je pa res, da seveda države, ki smo se kasneje vključile, smo tu v nekem zaostanku, ki ga pa skušamo nadoknaditi. In tukaj so izzivi, tako kot denimo so izzivi na področju migracij in drugod, pa vendar verjamem, da Evropa ima samo eno možnost. Ali integracija in skupni razvoj naprej, torej tudi biti konkurenčen nasproti Kitajski, nasproti ZDA in drugim velikim sistemom, ali pa bo prišlo do neke dezintegracije, potem pa se bomo po moji oceni vrnili v zgodovino v 19. stoletje in vemo, da takrat ni bilo dobro, ne za Evropo, ne za svet. Tako da zelo verjamem, da tudi Makedonija in nekatere druge, torej druge države Zahodnega Balkana, morajo postati del Evropske unije, seveda morajo za to izpolniti pogoje, moramo jih pa mi intenzivno podpirati na tej poti in tudi ves čas sedaj v tem umestnem obdobju gospodarsko, kulturno, politično tesno sodelovati, da pravzaprav že zdaj postajamo del in ostajamo del iste družine.
Да, гледаме дека во Европската Унија, па и меѓу НАТО членките во последно време има разногласија, има некои несогласувања. Тоа последно е покажано со случајот Скрипал, со протерувањето на руските дипломати. Е сега, Македонија, која не е членка на Европската Унија и НАТО, се реши да протера руски дипломат, додека Словенија не го направи. Тој чекор... Како го објаснувате тоа? Вие се сомневате во објаснувањето на вашите сојузници за тоа што се случило во однос со Русија? Погледайте, Словенија е правзаправо же подпрла скупне укрепе Европска Унија, ки се солидаризирала за Сдруженим Кралјеством наспроти Русији. Ми смо спрели скупно изјаво на равни Европска Унија, ки е била зело критична до Русија, и нхрати туди спрели скупни укреп да се покличе велепосланик Европска Унија из Москве на разговор во Брусел. Нхрати е Словенија туди подпрла скупни укреп Звезда НАТО, то се прави изгон некатерих дипломатских представников Русије во кверо велико скупнега укрепа Звезда НАТО. Од ту напреј па се е всака држава сама одлочила али бо спрела ше какшен додатни укреп. Некај држав га ни спрело, некатери се спрела остре укрепе. Словенија е во скупини скупај денимо за Луксембургом, Малто, Словашко и Болгарио, ки са се одлочили тако код ми да покличемо нашега велепосланика из Москве на конзултацијо. То е била наша одлучител и верјамен да туди македонска влада добро премислила закај е спрела та укреп. Да. Кажете ми, вие поднесовте оставка пред одржувањето на вашите парламентарни избори, тоа е после една одлука на Врховниот суд на Словенија, но за тој ваш потек има различни анализи. Некои велат дека е искрен потек, но други велат дека е уште еден ваш обид да добиете популярност пред изборите. Искрена е оставката, навистина е морален чин, или? Мојот стоп е бил... Прозаправо некај зело спонтанега. Јас сам се за тоа одлочил непосредно по одлочитви Врховнега судишча, ки е поменило ше едно оверо на поти до изградње другега тера, кај ти ви весте да јас и наша влада зело мочно заговаря проект изградње другега тера од Луке Копр до Дивача, се прави модернизација железнишке поти, да бо Словенија имела мочно транспортно повезаво од Јадрана до Средне Европе. И жал се ту појавило зело велико овер, велико, би реку, туди наспротуван, ки со некоректна, но ко сам видел да туди та содба правзаправо пошилја люди ше енкрат на референдум, кајте ми смо мели референдум о тем проекту други тер, луѓе со го подпрли, и здај мора луѓе ше енкрат на та референдум, да се та референдум понови, јас сам иш протеста одстопил. Тоа е било искрена одлучител. Сега сам си взел уро часа да сам премислил али бо тоа имело какшне шкодливе последице за Словенија. Ко сам уготовил да не, да се ближаја волитве, ко сам туди потем склицал ше исти дан владо, да смо неке задеве ше спрели кот ополномочена влада, сам лахко мерно спрел тоа одлучител, ки е исклучно само знак протеста против политикам, ки се здај во заден часу накопичеле, намреч во предволинен часу со желеле различне политични странке, па туди други дележники, искористити та час за исилјавање владе, да би влада наменјала долочена средства, ки па их ни добро та хип делити, кајте Словенија е во тем обдобју ко водим владо финансно консолидирала нашу државу. Из 5-стотнега примантљаја прорачунскага смо здај пришли во суфицит, торе во пресежак. Зманшали смо јавни долг, имамо се позитивне тренде, економске, социјални, финансни. И здај нисам желел доволит да би се предволивно обдобје злорабило за то да би се с некоректними притиски на владо потрошило веќ денарја кој га имамо на волјо. Тоа е била моја геста, здај па све да то не помени да сам обупал. Грем на волитве и варјамам да бодо волилци знали правилно вреднотити обдобје те владе кој сам ја водил, кајте реснично смо Словенија потегнили из кризе и ја спет поставили на место угледних држав во Европски Унији и ширше во свету. Да, и значи за време на одржувањето пред македонските парламентарни избори, тука беше актуелен уште еден словенечки политичар, тој е господинот Јанез Јанша, председател на Словенечката демократска партија. Тој доаѓаше тука и даваше отворена поддршка на претходна владеачка партија на ВМРО-ДПМНЕ, на господинот Груевски. Тоа го правеше заедно со премиерот на Унгарија, господинот Орбан, со тогашниот министер за надворешни господинот Курц од Австрија. Па тука имаше многу прашања.
бидејќи предходната партија беше влезена во голем скандал со преслушувањето, па сега се отворени и судски постапки. Беше отворено прашање како тоа представници на земји членки од Европската Унија така отворено доаѓаат, поддржуваат тука отворена политичка опција, која во исто време е влезена во голем скандал. Помимно е да се разуме да Република Словенија представла владо, ки ја водим јас, и наша урадна политика е да подпирамо демократични вредноте, демократични процеси и правно држава, владавино права. Че се е господ Јанша или негова странка определил до тега другаче, е то странкарска политика. Јас туди во Словенији сум критичен до некатерих потез господа Јанша, ше посеби тистих ки грео зопар начело правне државе, ки прозапро не спуштуваја правних начел и правил. И зато ценим то, кар се здај догаја во Македонији, да се држава спет усмерја в споштување демократичних вреднот, в споштување парламентарних и других процедур, кајти то е едина пот во демокрацији да лако нека држава, па туди нека ширша, би рекол, скупина држав, кој е Европска Унија, да нема обстане. Така да на владавини права морамо темелити уси, ше посебе за мањше државе, то зело помемно, кајти мањше државе со во ширших интеграцијах, кој е да нема Европска Унија, вароване прав на подлаги правних правил. Кајти, че се правна правила не спуштуја, потем превлада закон мочи, превлада мочнешега, и то сведа ни веќ демокрација, то е некај другага. И зато се Словенија не јас не призадевамо. Не би коментирал тих стиков мед сородними странками. То се догаја на европски равни нормално, да се сородни странки повезуваат туди преко државних меја, вендар па и треба пресвојати те повезувања и нихове пристопе на подлаги европских вреднот. И јас варјамен да за Македонија клучно да седа здај у приходне ше мочнее покажат да споштуете европски вредноте. То е помемно за нејна интеграција во Европска Унија и НАТО. Господине Церар, ви благодарам за интервјуто за телевизија 24.